За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите похувани полнети пиперки. На претходно испечените и излупени пиперки им ги отстрануваме рачките и семките. Сирењето го сечкаме на тенки парчиња. Во длабок сад ги кршиме јајцата и ги матиме со вилушка. Отворените пиперки ги наросуваме со зачин К плус. Секое парче сирење го свиткуваме во еден круг шунка. Сирењето и шунката пак ги ставаме врз пиперките и ги затвораме. Полнетите пиперки ги свалкуваме во брашно, изматени јајца и лебни трошки. Ги пржиме пиперките во тава на оган со поголема количина загреано масло. Испржените пиперки ги ставаме на чинија обложена со хартиени салфетки. Чинијата за сервирање ја украсуваме со три листа кинеска зелка. Потоа на чинијата скалесто ги сервираме полнетите пиперки. Декорираме со парчиња шери домат, листови влашец и гранчиња копар. Декорацијата ја завршуваме со неколку кришки лимон. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 20-ина минути. Добар апетит!